Во моментот имаме на клиника 16 пациенти кои се болни од заразна жолтица. Те се хоспитализирани на нашите одели кои се специјално предвидени за хоспитализацијата на тие болни и се под добра нега, под терапија и све. Можам да кажам дека нивната клиничка слика одговара на клиничката слика као за оваа дијагноза, значи немаме некоја тешка клиничка презентација, имаме соодветна терапија и тоа е тоа. Која годишна возраст се хоспитализирани? Па вака за овој период, за ова појавување ова година на нашите болни, барем за сега, имаме разнолика клиничка слика во разнолика возраст за пациентите кои се појавуваат, така да имаме и неколку дечиња кои се на 5-6 годишна возраст, меѓутоа доминира возраст 20 години, меѓутоа и до 46 години. Така да таа разноликост во возраста ја детерминира и лесна разноликост во презентацијата на клиничката слика. Има ли членови на исти семејства, например? Бидејќи се работи за појава на заболувањето кое е, рекла би, проширено во сите општини во градот, сепак доминираат некои, генерално немаме никаква епидемиолошка поврзаност со поедините случаеви, сем кај овие што кажам најмалата возраст, што со појавата на заболувањето на еден член во семејството имаме да се појавува унутар семејството и другите членови. Значи само тие што веќе се болни доаѓаат до фамилиарно ширење. Затоа и интенцата на, бидејќи се ова сепак во една средина со нешто полоши хигиенски услови, така за нивно хоспитализирање и одвојување од средината за да се спречи нивна. Значи само тие се со некоја епидемиолошка поврзаност. Колку трае? Имате хоспитализирано? Освен тие 66 кои што ги знаеме, дали има нови случаи на 22 знаеме. Дали викендов има хоспитализирано нови случаи? Опростете, дали? Дали викендов има? Да, имаме хоспитализирани, имаме во обсервација еден нов пациент, знаете, хепатит А, ова заразна жолтица иде со доста неспецифични симптоми, доста шаролики симптоми, бидејќи се работи за една акутна инфекција која се презентира со симптомите кои може да идат од една гастроинтестинална акутна инфекција со симптоми на температура, повраќање, диареја. Така да и во моментот имаме пациент кој е примен под сомнение за хепатита, меѓутоа со мирна трансаминазна активност, со добра клиничка слика, он е во изолација и чекаме потврда серолошка да видиме дали се работи за хепатита. Колку време трае овој процес кај вас на клиниката? Колку време уназад се примаат пациенти со жолтица, односно има наплив на пациенти со жолтица? Па, за сега не би можеле да кажеме дека е тоа наплив на прием на клиниката, иако е, да кажеме, нешто зголемен број. Ама е прогласена епидемија, да. Значи, видите мака, кога бројките се тие што е фактичка состојба. Значи, ние од почетокот на година имаме од 1 до 2-3 пациенти примени со жолтица. Последните 2 месеци тој бројот се зголемува од 7, 11, 14, така да вистинска бројка која следи, ќе следи во наредните месеци. Доколку навреме не се лекува и третира, какви се компликации најсериозни може да предизвика жолтицата? Ако збориме за оваа жолтица, за А жолтица, она што е така добрата работа кај оваа жолтица, сем што е за жал одлика на класично непридржување до основните мерки за хигиена, значи тоа она што би сакале да потенцираме, значи спречување каосите, фекоорални инфекции, бидејќи единствен резервоар за инфекцијата е човек и тука нема дилема, значи сите моменти за патиштата на пренос е за класични фекоорални инфекции. Добрата работа кај оваа инфекција што во правило, значи немаме тешки манифестации, нема тешки последици. Многу е мал процент на тие пациенти, тоа е изузетно редок, не би замарала популација со процентуално колку тоа изнесува, кои идат со еден фулминантен текст и со лоша прогноза. Значи, иако постои големо оштетување во моментот на црниот дроб, распад, сета серологија, клиника и све, со добро лекување, со време иде брза регенерација, опоравување, различит временски период кај различити пациенти, различити возрастни групи, али немаме во главно генерално некои последици по здравјето. Јас претпоставам дека лошите хигиенски навики се во континуитет, не се нешто ново.
Зошто тогаш во овој период има зголемен број на случаи? Дали може би некој извор на жариштето го откривте, значи изворот на заразата? Видите, вака ние сме клиничари, значи нашите колеги епидемиолози трагаат по тоа зашто, али мора да бидеме јасни кога се работи за хепатита, дека е ова заболување кое као и сите инфективни заболувања има една цикличност во своето јавување. Знаете, хепатита сме го имале, ќе го имаме пак. Така, и некаде на 5 до 6 години имаме тие циклуси на значително зголемување на бројот на појавноста на ова заболување. Ако ви кажам дека 2009 година сме имале 200 болни, така, сакам да кажам, така, циклусот е тука некој кој се поклопува. За сега, во однос на она што е познато до сега, не можеме да кажеме дека постои одреден извор. Реков дека се јавува во повеќе општини во градот и дека нема никаква докажана узрочно-последична поврзаност со одреден извор или со одредена популација. Која е возраста на пациентот што се обсервира во Новиот случај? Да, новиот случај. Да, се работи за млада особа по 20 години. Вакцинирани биле децата од 5 и 6 години, што ја кажате дечињата, имаат примерно вакцинација за видите, во нашата држава не се спроведува редовна никаде не се спроведува генерално вакцинација за хепатит А. Се спроведува така вакцинација за хепатит Б и таа е со години во редовниот календар за вакцинација. Вакцина за хепатит А постои, да, и она се дава во кога е тоа потребно, али ова се невакцинирани популација која е чувствителна на вирусот.